Čist mi je što sam među Bitolčanki i Bitolčani. Blagodarna sam za način na koji glasa. Ohrabrena sam, inspirirana sam, bo posljedni vedenovi. Mislim da ne zgrešile što go storile toa. Секој од нив поеден си заминува од Македонија. А ние не сме здрав народ, не ни е здрава државата, не само политички, туку ако сакате во секој поглед нацијата, каде што нема силно јавно здравство, нема здрави луѓе. Чувме многу ветувања за здравствените работници, ништо од тоа, ништо од зголемувањата на пензиите на пензионерите, ништо од запирањето на екзодусот на младите. Ама младите ќе останат ако најспособните, најстручните и најкомпетентните се најдат на најдобрите позиции. Ако најпослушните ги окупирале најдобрите позиции, дури и советничките, со многу сиромашно знаење, пораката е зачелени се во партијата, биди послушен, ќе се вработиш. Ако си умен, ако си стручен и компетентен, тогаш замени во еден правец. Ова важи за сите млади, без оглед на етничка, верска и друга припадност. Резултатот доволно говори за вашата посветеност. Ве уверувам дека сте на вистинската страна. Ве уверувам дека поддршката што ми ја давате никогаш нема да ја заборавам, ниту да ја изневерам, доколку се разбира победиме во недела, а мислам дека ако има право и правда, тогаш ние треба да победиме.